Денес славиме 60 години од формирањето на Организација на резервни официри на Република Македонија. Значи, во далечната 1952 година, офицерите кои произлегувале од Народната ослободителна војна се одделиле од боречката организација и е формирана Организација на резервни официри на Република Македонија. Организацијата, во неа членуваат сите офицери, подофицери, воени ветерани, така да денеска имаме членови од сите структури, од сите образувања, почнувајќи од работници до интелектуалци, до доктори, до професори. Организацијата се прилагодува према новиот начин на сваќање за концептот за народната одбрана. Како организација имаме учество во меѓународни активности, така да во 2005 година сме примени како членка, придружна членка на организацијата ЦИОР, која е меѓународна организација на резервни официри при Алијансата, при НАТО Алијансата. Секоја година во рамките на ЦИОР, на меѓународната алијанса, се организираат разни такмичења, се организираат курсеви за совладување на јазиците, на странски јазици, каде што и ние како Организација на резервни официри од Република Македонија земаме активно учество. Како организација во овие променети услови на живеење, во променети услови на сваќање на концептот на народната одбрана, се обидуваме и ние постепено да навлеземе во концептот на меѓународните стандарди, меѓународните НАТО стандарди. Поминуваме по пат на такмичење во рамките на организацијата, значи, такмичење во пукање со гаѓање во пушка, со пиштол. Имаме такмичење во војнички повеќе бој. Така да се обидуваме формата на офицерите да ја задржиме на одреден степен. Инаку, денеска имаме околу 10.000 членови на Организацијата на резервни официри, од кои што имаме околу 200 жени. По новиот начин на работење, значи, може секој да биде член на Организацијата на резервни официри и да се приклучи према активности кои што ги планираме за наредните периоди.